Со намалување на големо продажната цена на лековите ќе се намали и нивната малопродажна цена. Просечното намалување на цените изнесува 32,54%, а кај мал број лекови до 70%. Квалитетот на лековите не е доведен во прашање. Ова денеска на пресконференција го истакна министерот за здравство Никола Тодоров, кој рече дека најголеми намалувања на цените има кај лековите за онколошки заболувања, бронхијална астма, за цистична фиброза, антибиотиците и многу други медикаменти. Тој посочи дека согласно последните измени на Законот за лекови и медицински помагала и донесената нова методологија за утврдување на цените, компаниите кои се занимаваат со производство и трговија со лекови има обврска заклучно со 5 јануари да достават барање за утврдување цени. Намалување на цените има и кај лекови кои ги користат Сдруженијата на пациенти, како што се Пулмозин, чија првична цена била 49.722 денари, а моменталната намалена цена ќе изнесува 39.504 денари. Според Тодоров, ниту една компанија не се повлекла од пазарот на Република Македонија и сите компании поднеле барање за утврдување на цените на лекови согласно новата методологија. Некои агенции кај нас велат дека тој сепак со тајна формула успеал да ги убеди веледрогериите и производителите на лекови да не се повлекуваат од пазарот и да направат компромис за цените на лековите. Како и на кој начин бил постигнат компромисот, не се коментира и од двете страни. Своевремено, Тодоров добил и предупредувачки писма од страна на веледрогериите околу измените на Законот за лекови. Еве што тогаш изјави министерот за здравство околу тие закани. Прво беше 100.000 лека. Нема толку, има 3.200 вкупно. После излезе 1.000 ќе биле. Таа цифра и мене ми ја кажува, не е ништо ново за мене, тоа постојано го зборува, форма на притисок. Сериозна закана или? Не. Кај? Вие не се плашите од тоа? Што ќе прават? Ќе затворат? Нема да работат повеќе. Зашто се бунат? За парите. Откако ги скаравте во Битола, ви се налутија? Не. Станува збор за проектирана заштеда од некаде околу 15 милиони евра. Тоа се пари што треба да останат во здравствениот систем. Тоа се пари што вие, јас, целиот сите македонски граѓани ги платиме повеќе за нешто што можеме да го платиме поевтино. Тоа се пари кои што треба да донесат по-различно здравство во Македонија од аспект на развој, од аспект на да речеме финансирање на определени потреби и така натаму. Не гледам ништо страшно во ова и не гледам што е толку опасно да во Македонија се продава лекот по цена нешто повисоко од најниската од овие 12 земји, кои што ги имам земено како референтни. Тоа значи, ако продава веќе во една од тие земји по цена 10, не знам зашто не би продава во Македонија по цена 12. На 10 има профит, на 12 има малце поголем профит. Големината на пазарот и тие работи знаат и они дека воопшто не влијат, затоа што лекови не се произведуваат за држава. Лекови се произведуваат, некои лекови се произведуваат за свет, кои што се единствени, некои се произведуваат за континенти, некои за региони, никој не произведува за пазар лекови. Министерот за здравство смета дека на овој начин во овие неколку месеци спровеле една од најголемите реформи во делот на лековите во Македонија и оти промовираат една мерка или нова политика која ќе овозможи здравствениот систем поефикасно да ги троши расположливите средства кои се обезбедуваат од државата.